napravite ništo, some ne možete da napravite sve. Ne živeš samo od jadenje lep, tugu ocekoj zbor od ustata na Boga. So tebe možam se, Isuse, Hristose, so tebe možam se, Isuse, Hristose. Blaženi ste vi je, koga kjeve sramat, progonuvat lažno zaradi mene. Ako nekoj te udri po desni od obraz, zavrti mu go i drugi on. So tebe možam se, Isuse, Hristose, so tebe možam se, Isuse, Hristose. Bez mene ne možete da napravite ništo, so me ne možete da napravite se. Ne živeš samo od jadenje lep, tugu ocekoj zbor od ustata na Boga. So tebe možam se, Isuse, Hristose, so tebe. Mir vam. Ti blagodaram, Gospode Isuse Hriste, što je ovaj den mi daš sila da sam zdrav i ispraven. Ti blagodaram što mi gotvori srce to. Ti blagodaram što isprekaš angelska vojska da gi bije duhovnite bitki za mene. Zašto ja ti pripadam tebe. Sum ti predal sve što imam. Deneska bev na pogreb. Opogrevav me moje čičko, brat na moje tatko. Teško je za ljudjeto koji veruvaat vo Isus narodno, obredno, da im objasniš neka postoji život, postoji smrta. Sinojk imavme sredba so mojata molitvena grupa. Pred nekoliko dena, koga se nasjeti deka čovjekot zaminuva, počne da gleda mrtovci, da go gleda drugiot svet, da go gleda duhovniot svet. Čovjek što ne veruva vo Isus se plaši od smrta. Бог ни дарува живот вечен. Ние зборуваме за благата вест, за добрата вест, за Исусовата вест, за љубовната вест, дека Отецот Небесен, овоплотен во Исуса Христа, ја пролеа својата света крв за секого од нас и за тебе, брате и пријателе. И ти треба да го избереш Исуса, да му го предадеш животот нему. Што значи да се избере Исус, е добро прашање. Синок имавме група гости од Италија. На скайп бевме врзани со група од Лондон, повторно од Италија, од Прилеп, од Германија. Исус прави чуда. Луѓе што ме нашле на интернет доаѓа да се запознаеме. Дојдена и жена од Австралија која го слушала ова Божјо Слово, будна од духот, има отворено срце за Исуса, ја дојдена и треба да се видиме. Имавме интересна средба и не успеав тоа што духот ми го кажа, тоа што јас сакав, може би. Не да зборувам јас, Исусе, ти зборувај низ мене. Значи, христијанството подразбира да му го предаде животот на Исус. Бог ни дарува живот вечен, да се вратиш во Божиото царство на небесата и тој да ти даде сила да ја промени својата грешна природа. Отпадната природа, оти земјата е подножје на нозете Исусови, да се вратиш во Божјото царство на небесата. Матеј 22:30. Ова живо слово го напишал Исус, нам ни го пратил да го разбереме, тоа е во параболи. Ние имаме безброј примери дека и апостолите не го разбираат што зборува Исус, кои биле со него, а денес има луѓе кои го толкуваат словото на овој или на оној начин, телесно и без дух.
а телесниот човек, пишано е, него разбира духовното. Затоа е христијанството поделено на деноминации, живее без љубов, цитираат слова и се маваат како камења. Матеј 22:30, зашто при воскресението, ние зборуваме за воскресение, умира некој близок, а вие плачете и не можете да разберете, викате, дај Боже да се сретнеме некаде. При воскресението, луѓето ниту се женат, ниту се мажат, туку се како ангели на небесата. Ние зборуваме за паднати ангели на земјата, пишано е во Откровение на Сатаната, по поразот од архангел Михаел. Сатаната е фрлен на земјата со неговите ангели, кои сега се демони. И потоа имаме луѓе, два типа на земјата, пишано овде, на многу места. Еве, прво Јованово. Синови човечки, оние што се телесни, земни, кои треба да се усовршуваат во љубовта, да го изберат Исус, да му го предадат животот на Исус. И синови Божји, оние кои не живеат тие, туку Исус живее во нивното срце. Исус живее во нивното срце. Дали Исус живее во твоето срце? Како ќе проверите? Па, ако ги љубите сите, ако го завртите и другиот образ, ако не осудувате, ако им простите на сите, и ако не ја барате собствената волја, сите го бараат своето, туку Божијата волја во вашите животи и се што доаѓа примате со љубов. Значи, тие се како ангели на небесата. 23:2 Матеј, на Мојсеевиот стол, многу важна состојба, седнаа книжници и фарисеи. На Мојсеевиот стол седнаа книжници и фарисеи, тие до денеска седат, затоа го распнаа Исуса, затоа е поделено црковното ткиво, затоа состојбата е таква. И пазете, што се тие? Тие говорат, значи тие се верници кои го знаат Словото, но не извршуваат. Тие говорат од Словото, цитираат, фрлаат камења, Словото убива, не заборавајте, а Духото животворува, но не извршуваат. Никого на земјата не викајте го свој татко, 23:9, зашто еден е вашиот татко. Во една деноминација им се викаат оче, оче. Кој оче? Оној кој е на небесата. Еден е вашиот татко. На сите. Тој кој е на небесата. Немојте да се нарекувате наставници, зашто еден е вашиот наставник, Христос, помошникот, помазаникот, Месијата, но најголемиот меѓу вас да ви биде слуга. Значи, ова е тоа што Духот ми го даде за вчерашната средба, но не успеав да го исчитам, бидејќи имавме доста гости, тројца од Италија во живо, со кои сме се сретнале само на Фейсбук, на интернет, сме се молеле. Многу такви луѓе праќа Исус, значи најголемиот меѓу вас да ви биде слуга. Кој се воздигнува, ќе биде понизен. Се воздигнуваш, мислиш дека знаеш, цитираш, правиш ова, правиш она, ќе те постават за директор, негде ги малтретираш луѓето, крадеш. Кој се понизува, ќе биде воздигнат и вика, тешко вам, книжници, фарисеи, лицемери, садукеи и сите други што седите на Мојсеевиот престол, зашто Исус, Отецот Небесен, на евреите им даваше пророци, а тие, потоа почна сами да си бираат цареви, седнаа на Мојсеевиот престол, го распнаа Исус, Месијата, истите тие кои го знаат Словото. Марко 7:6, овој народ, кој народ, тој што е во црквите, со уста ме почитува, но срцето му е далеку од мене, од Отецот Небесен, со уста ме почитува, но срцето му е далеку. Напразно ме почитува зашто проповеда човечки повелди. Свештеникот пее над починатиот мој чичко. Ова од словото го пее така напевно, а тоа што го зборува се човечки повелди од каноните и од некои стихови кои ги знае. Зашто вие оставајќи ја Божијата заповед, 7:8 Марко, го држите преданието човечко, и така натаму, предание човечки, доктрини во поделената црква,
na Isusa Hrista, a crkva ta je na Isus, ne može da bude ni protestantska, ni pravoslavna, ni katolička, ani ne zna božečka, tije što nego spoznali Isusa, držat po nekoj starozavetni zavet. Ima jedna religijska struktura, evo Makedonija, na primjer, jedna religijska struktura ubiva drugi, deca se ubivat, na 17 godini se probuduvat sa noževi. Znači, ta religijska struktura, satanska doktrina, ki uči deka ako ubijat hristijanin, ki odat na nebesata. Ako si uvat hristijanka, gore na nebesata, ki im dade iljadnici, devici, ispadja deka gospod je makro. Kakva rasipana satanska doktrina na vera. Marko 7, zašto Mojsej reče, počitujaj go tatka si, земниот се разбира и мајка си, но и небесниот таткото, мајката е црквата. Кој ќе го злослови таткото? Значи, не постапуваш по неговиот закон и љубов, или мајка си на смрт да се казни, или Исусовата заедница и црква. Та е она заедница која го слави Исус, која постапува како Исус, која, на која Исус им пребива во срцето, која се усовршува во љубовта, која не ја бара својата волја, туку Исусовата. Значи, татко и мајка, укинувајќи го Словото Божјо, еве што се случува во заедниците, со ваше предание, многу слични такви работи вршите. Еве сега, значи, луѓето не се мажат и жена, туку се како ангели. Пазете го овој стих, Марко 7:20, таму некаде до 23. Она што излегува од човекот, што излегува од човекот, пазете која категорија, тоа го осквернува човекот, што излегува од човекот. Доброто дрво дава добар плод. Значи, однатре од срцето човечко, од вашето срце излегува лоши помисли. Излегува или не излегува? Прелюбодејства. Вериш дека си во Исуса, крадеш, лажеш, осудуваш. Блудства, секакви блудства. Знаеш дека е забрането, го правиш. Убиства. Оној што не го љуби братот своја, човек убија. Скражби, крадеш од Бог, велиш дека е твое. Лакомства, преадување, злоба, лукавство, разврат, око завидливо, богохулство, гордост, безумство, сето тоа зло одвнатре излегува и го осквернува човекот. Кој човек? Секој човек. Земи огледал и погледни се. Дали имаш љубов како Исус за сите? И потоа вели следната сцена, Марко 7, битен момент, често ја споделувам со групава. Како се исцелуваат луѓето? Жена и иноверка, чија керка имаше нечист дух, дојде и падна пред нозете негови. Така се застанува пред Исус. Исус не е келнер, Господе, дај ова, дај она. Пајаш пред нозете негови, Исусе, Исусе, ако сакаш, можеш да ме исцелиш. Значи, го молеше и така се случува, ја исцелува. Значи, таа е феничанка, како беше сирофеничанка, го мореше да го истера демонот, падна пред нозете негови. Земјата е подножија на нозете негови, зашто сме ние тогаш на земјата, а не сме на небесата, е добро прашање. Одиме понатаму. И излегува фарисеите, тие што го знаат писмото, што седат на Мојсеевиот престол, почнаа да се препираат со Исус. Искушувајки го, бараа од него знак. Ајде да видиме дали си Бог. Така сатаната го искушуваше. Ако си Бог, рипне, ако си Бог, направи ова, ако си син на Бога, направи ова. Исус му велеше со делови од светото писмо. А тој воздивна длабоко и рече, зошто овој род бара знак? Нема да му се даде знак на овој род. На едно место има, ќе му се даде знакот на пророкот Јона, на овој лукав и прелюбодејствен род. Кој е тој знак? Јона не е извршува Божијата волја, оди со коработ, спие, заспан, го фрлаат во морето, број еден ќе те фрлаат во морето. Тоа е првиот знак. Вториот знак, ќе те лапне кит, и потоа по извесен период пак ќе треба да се молиш и пак ќе те плукне, ќе појдеш во Ниневија да се молиш за Ниневејците каде што те испратил Исус, односно Отецот Небесен преку Исус. И потоа ќе плачеш зашто ги помилува Ниневејците. Ти осудуваш, значи, самиот. И потоа ти се суши сенката каде што спиеш, не дај Боже. И кога ги остави Исус, влезе во коработ. Коработ е нашето тело. Ние сме во кафез, во кораб.
и премина на другата страна. Овој го има доста време, Исус преминува со апостолите на другата страна. Кога преминува на другата страна, секогаш се случува нешто. Има бура, има демони, има едно, има друго. Вие сте сега на едната страна, на вашата страна, на телесната страна, на паднатата страна, на сатанската страна, тоа што излегува од срцето ваше. Вие треба да преминете на страната на Исус, да се претопите во неговата љубов. На едно место им вели, уште ли е скаменето вашето срце, значи камено срце. Чувајте се од квасот фарисејски и квасот Иродов. Значи фарисеи се оние што говорат, а не извршуваат. Што да извршуваат? Па Исусовата љубов. Да ги љубиш сите, да постапуваш како Исус. Да извршуваш волјата на Небесниот Отец како Исус. Друго случај на исцелување, слеп човек се допре до него. Се фати за Исус, се држеше за него и не го пушташе. И така се исцелува. Значи, паѓаш на колена, се допираш до него. Марко 8:31-33. Исус почна да ги учи апостолите дека синот човечки, тој, наречен син човечки, некој е син Божи, треба многу да пострада, бидејќи преминал од син Божи во син човечки, на спротивната страна, на човечката, на телесната. Треба многу да пострада, да биде отфрлен Исус од старешините, првосвештениците, книжниците, фарисеите, садукеите, тие што го знаат писмото и го распнуваат Исус. И тогаш, и денеска, во сите заедници, кои немаат љубов за сите, и во кои Исус не е главата на црквата, туку си имаат собствена глава. Значи, и да биде убиен, им кажува Исус, и на третиот ден да воскресне. Им го кажува тоа на апостолите отворено. Говореше за тоа отворено, оти некогаш не го разбират, но Петар го повлече насамо, почна да го одвраќа од тоа. А Исус, кога се заврте, ги погледна учениците, му забрани на Петар да говори. Бегај од мене, Сатано. На Петар му вели, зашто не мислиш на она што е Божио, туку на она што е човечко. Тоа ви е дефиниција за сатанско. Мислиш на тоа што е човечко, тоа е сатанско. Молчи во името на Исус. Не мислиш на тоа што е Божио, туку на она што е човечко. Ти што сакаш. Исус вели, татко, чашата е горка, но ќе ја испијам. И ти треба така да велиш. Ти доаѓа состојба. Прифати ја со полна радост. Не јас како што сакам. Нека биде Исусовата, односно волјата на Отецот, твојата волја. Тоа е христијанство. Потоа, кој сака да врви по мене, Марко 8:34, да се одрече од себе. Те, на друг начин го кажува. Што значи да се одречеш од себе? Да умреш ти стариот. Да умреш стариот. Да го земеш својот крст. Да бидеш Исус. Да одиш по Исус. Да постапуваш како Исус, да љубиш како Исус, зашто кој сака да го спаси својот живот, ќе го загуби. Ние денеска зборуваме за луѓе што умираат и тажат луѓето се несрекни. Кој ќе го загуби животот свој? Исус вели заради мене. И евангелието на љубовта, тој ќе се спаси. Пазете каква полза има од човек ако го придобие целиот свет, и на душата своји напакости. По извесен период доаѓаш до старост, умираш, го оставаш телото во земја. Телото не е твое секако, зашто би го оставал? Инаку душата оди на суд, се представува пред Исуса. Што ќе дадеш за откуп на својата душа? Горе нема да те прашаат колку пари имаш, колку жени, колку пиење, колку деца, колку цркви си изградил. Ќе погледнат во твоето срце дали имаш љубов Исусова. Дали имаш љубов Исусова, слава ти Господ Исусе Христе. Одиме понатаму. Одиме понатаму. Ќе сакам Господ Исусе Христе, слава ти. Ето луѓето работат овде во Мавровската агора. Работат си, терат живот. После изнесен период ќе остарат, ќе овкаат. Ќе овкаат. Ќе сватат дека силата не е нивна. Ова е некоја постара. Арахмасиндирај. Ах, Господе Исусе. Господе Исусе Христе, видете, ако имате и десетина илјади учители, пазете кој стих, 1 Коринтијаните 5:15, во Христос Исус, сите проповедаат, немате многу татковци, бидејќи
Otec od zbori v Isus, jazve rodiv v Isus Hristos, preko Evangelijeto. Вие морате да бидете родени во Исус, да умре стариот човек, да умре стариот човек, да умре стариот тихо и да дојде Исусов тихо, да постапува како Исус, да љуби како Исус, да простува како Исус, да извршува волјата на Отецот Небесен како Исус. Понатаму им вели, што сакате? Царството Божјо не е во зборови, цитирање, туку во сила. Значи, треба да дозволиш сила да ти даде. Сила во љубовта, да победуваш со љубовта. Што сакате со стапли да дојдам кај вас? Или со љубов и кроток дух, секако на платата доаѓа, ако живеете старозаветно и излезете од законот на љубовта. Те сакам, Господ Исусе Христе. Одиме понатаму. 1 Коринтијаните. Коринтијаните. Пазете, секој човек да се испита самиот себе. Што излегува од твоето срце? Го исчитавме тоа на почетокот. Па потоа да јаде од овој леп и да пие од оваа чаша. Протестантските заедници ја прават таа Господова вечера леп и вино. Тие мислат дека тоа е обредна категорија. Исус на едно место вели, јас имам храна што вие не ја знаете. Мојата храна е да извршувам волјата на оној кој ме пратил. Ако ја извршуваш волјата на Отецот Небесен, тогаш имаш Господова вечера и јадеш од Неговото тело и пиеш од Неговата крв. Зашто крвта ја пролеа за секого од нас, ги плати нашите гревови, ни дава почетна позиција да научиме да љубиме, да се усовршуваме во љубовта, да победуваме со љубовта, да се претопиме во љубовта. Те сакаме, Господе Исусе Христе. Кој јаде и пие недостојно, тој го јаде и пие своето осудување. Велиш дека си во Исус, тогаш грешив против Светиот Дух, бидејќи не го разликуваш телото Господово, не ги љубиш сите, осудуваш, си го поделил Исусовото тело. Имаш доктрини, канони, разни доктринарни грешки, затоа меѓу вас има многу немоќни, неаки, мнозина и умираат. Затоа меѓу вас, зборува за христијаните, православни, католици, протестанти, многу немоки и нејаки, мнозина умираат, зашто ако бевте се испитувале сами себе, немаше да бидете осудени. Вие ги осудувате надворешните, вие судете се себе и внатрешните, значи што излегува од срцето на човекот, пак ќе дојдеме до тој стих, тој е многу битен момент, да разберете кои сме ние, луѓето мислат дека немаат грев, дека се чисти, а не умеат да љубат. Не умеат да љубат. Слава ти, Господ Исусе Христе. Небото и земјата ќе поминат. Матеј 24:35. Но зборовите мои нема да минат. Ако ги знаеш овие зборови дека нема да поминат, ти тогаш ќе се држиш за зборовите. Бидете будни, зашто не знаете во кој час ќе дојде вашиот Господ. Слава ти, Господе Исусе Христе. Значи, што излегува од устата на човекот, од човекот, тоа го осквернува. Недостојно. Од срцето човечко излегува лоши помисли, прелюбодејства, блудства, убиства, кражби, лакомства, злоби, лукавства, разврат, око завидливо, богохулство, гордост, безумство, сето тоа зло од внатре излегува и го осквернува човекот. Тоа е внатре во тебе, синкот човечки. Треба да паднеш на колена пред Исус и да речеш, Господе Исусе Христе, се покајувам за секој грев, не можам самиот, дојди во моето срце и помогни ми. Амин. Но судејќи не, Господ, 1 Коринтијаните 12:32, не превоспитува. Не превоспитува. Ние сме невоспитани, не умееме да љубиме, за да не бидеме осудени заедно со светот. За да не бидеме осудени, не превоспитува. Ти праќа одредени ситуации, треба да победиш во љубов, да надраснеш во љубов, да љубиш, да го завртиш другиот образ, да ја претрпиш тетата. Кротко да ги поучуваш ти. Ако пак некој е гладен, затоа, браќа, кога се собирате на јадење, дочекувајте се еден со друг.
еден со друг, да го почекаш да дојде. Имаме разни категории. Го примил Исус вели, а се занимава со ајурведа масажа. Другиот го примил Исус, оди на кум на некој манастир. Третиот го примил Исус вели, се занимава со здрава храна. Видете, Исус е се. Тој е доктор, лекар, исцелител. Он ти дава здравје. Се разболуваш, трчаш кај доктор. Не трчам кај доктор, одам кај Исусе. Исусе, паѓам пред неговите нозе, се паѓам за него. Исцели ме, покажи ме што треба да променам. Ние зборуваме за живеење. Исус да живее во тебе. Не ти што сакаш. Значи, пак ќе доеме до тој момент кој е битен. Значи, тие мислат дека прават од себе. Почитувај го татка си и мајка си. Не ти што сакаш, значи тие зборуваат, а не извршуваат. Ти треба да ја извршуваш не собствената, неговата волја, да љубиш и да чекориш како Исус. И потоа доаѓаме, ако е некој гладен, нека јаде дома. Тој зборува за љубов, за да не се собирате за осуѓање. Често се собираме и се поврзуваме со луѓе кои се можеби некои не се сите на истото ниво. Треба да ги почекаме да пораснат. И сега јас да седам да ги осудувам сите, зошто тој прави вака, зошто прави така, фрлате земја о гробот, зошто фрлате, зошто одите на гробишта, попот ги учи да дојдат утре пак на гробот. Видете, во гробот нема ништо, телото се враќа во земја да се прочистува. Душата оди пред Исус на суд. Што бајка бараш во гробиштата? Да правиш споменици и паметници, кога веќе направив паметник на гробот на мојата мајка и татко земни, напишав, кој верува во мене и да умре, ке живее Исус Христос. Те сакам, Господ Исусе Христе, ти благодарам. Одиме понатаму. Значи, денес како погребав на мојот старчишко, јас веќе немам солзи, почина мајка ми, не плачам, почина татко ми. Ги гледав тие состојби, се молев, знаев дека ќе почине мојот чичко. Ко прашав братуче, се помоливме да оди солесно. Мојата група се молеше, Исусовата група, и тој помина солесно. Бргу замина, некои се мачат подолго. Одиме сега вака, бидејќи вие сте синови, пазете го овој момент, син Божи, Бог го испрати духот на својот син, значи како кај Исус во срцата ваши. Значи духот на Исус треба да е во срцата наши, кој вика, Ава, Отче, Татко мој, небесен. Затоа не си веќе роб, првата категорија, раб Божи, тој те создал. Туку си син. Значи, го избираш Исус, е сега треба да го изодиш тој пат до крајот во љубовта, да победуваш во љубовта, да се усовршуваш во љубовта. Тогаш си наследник Божји, преку Исус Христос, сотрудник Божји, затоа групата ја нареков сотрудници. Пазете, внимавате на деновите, месеците, времињата, годините, датуми, славите, одбележувате, а Исуса е некаде далеку. Таму некаде во аголот на некоја фреска од црквата, заборавен, го насликал некој за да не се грижи. Исус е жив во твоето срце, ако љубиш и постапуваш како Исус. Нема друго христијанство, освен да го завртиш образот твој, да ја претрпиш штетата, да ги љубиш непријателите своји, да ги благословуваш оние што те колнат, да се молиш за оние што те навредуваат и гонат. Се плашам да не сум се трудел меѓу вас попусто. Долго време во христијанство, денеш ке забега, се враќа на телесните работи. Ние не сме деца на робинката, туку на слободната, но тоа е тоа. Исус дава слободна волја, сатаната ве мами, одиме понатаму. Однесувајте се достојно според звањето за кое сте повикани. Ние сите имаме задачи и работи, не сме сите проповедници, исцелители. Интересно, а за тоа исцелителите. Значи, тоа е интересно исто, само тоа да го прочитаме. Значи, вика, духот, сето ова го прави еден из дух, распределувајки секому поотделно, како што сака, 1 Коринтијаните 12.11. Значи, на еден вера, значи, дар на вера, како го нарекуваат, дар на мудрост, дар на знаење, дар на вера, дар на залекување, дар на чудотворство, дар да пророкува, дар да разбирува духови, да толкува јази. Сето ова го прави еден из дух. Духот го прави, не ти, не човекот. Ако го отвори своето срце и чекориш во љубовта, не си ти исцелител.
Значи имаме собствени професии и ние тука треба да покажеме. Со сета понизност и кроткост, понизност, кроткост, долго трпеливост, поднесувајќи се еден со друг со љубов, некој вака, некој така, некој му смета климата, некој сака да се моли вака, некој така, се нервираат. Кога ќе се зголеми групата, веднаш се кјават демонската природа, нетрпеливост еден кон друг. Единство на духот преку врските на мирот, едно тело сте, еден дух, еден Господ, една вера, едно крштение, еден е Бог и Отец на сите, кој е над се и преку сите и во сите нас, ако го знаеме тоа, секого од нас му е дадена благодата според мерката на дарот Христов, односно колку љубов носиш во срцето. И пазете, со љубов, Ефесијаните 4.15, држејки се за вистината. Вистината е Исус. Се држиш за Исус, клекне пред Исус, фати се, со љубов се држиш. И со секој поглед да растеме во оној кој е глава Христос на црквата. Ако е Христос глава на црквата, зошто се поделени во деноминации, тогаш некој има друга глава. Угледајте се на Бога, Ефесијаните 5.1, како чеда возлюбени. Угледајте се на Исус. Угледај се на Исус, не гледај таму, не се гледај во огледало. Угледај се на Исус да видиш каде си, што излегува од срцето твое. Живејте во љубов. Живејте во љубов. Видете, надвор се караат, се пизмат. Едно шиптарче закла Македонец, 5-6 случаи имаме такви. Вади ножти коле. Која е таа религиска доктрина и воспитување? Да носиш нож и да убиваш дете. Која доктрина е тоа? Кое семејство? Кое демонизам? Убиваш некој. Која религија ве тера да убивате? Исус не прави така. Да не кажам нешто што не треба, зборува и ти низ мене, татко мој. Одиме понатаму, стани ти што спиеш, стани ти што спиеш, воскресни од мртвите и Христос ќе те осветли. Одиме уште малку. Не работете само за пред очи. Значи, сите имаме свој професи и ние треба на работа да покажеме дека сме Исусови. Како оние што сакаат да се умилкуваат пред луѓето, туку како Христови слуги, двојници, сотрудници, извршувајќи ја волјата Божја од срце. Извршувајќи ја волјата Божја од срце. Не ти што сакаш. Господ ќе те води, Исус ќе те води, Отецот ќе те води, ќе живее во твоето срце. Драговолно служејки со радост, како на Господ да му служите, а не на луѓе, знаејќи дека секој, па било тоа роб, слободен, ќе добие со Господ според доброто, ќе добие од Господ според доброто што го направил, според доброто што го направил. Те сакам, Господи Исусе Христе. Филипијаните 2.14, правете се без мрморење и двоумење, за да бидете прави и чисти, непорочни чеда Божји според изопачено и развратно поколение, во кое светите како светила на светот, држејки се за словото на животот, за Исус, значи да се држиш за мојата гордост во денот Христов, кога ќе се представиш пред него, како мојот чичко денес. Не трчав напразно и не се трудев напразно, се излевам како жртва леаница, јас и ти, секој кој е таму. За служба на Исусовата вера се радувам сам, се радувам со сите вас. Исто радувајте се и вие, зарадувајте ве и мене. Слава ти, Господе Исусе Христе, останувам во твојата љубов, се ти предавам тебе, мојот имот, мојата душа и тело, моето семејство, мојата сопруга, моите духовни и физички деца, нашата заедница, твојата заедница и македонскава земја која ти си ја запишал и сите други околу нас. Мир вам до Божјиот Царство Небесно. Секој оној што ќе клекне сега и каже: Исусе, прости ми, ти можеш да ме исцелиш, допрете се кај што ве боли. Исусе, те молам да ме исцелиш, им простувам на сите, никого не осудувам, се покајувам за секој греф. И ја барам твојата волја и го барам Царството Божјо за се да ми се придаде. Амин. Те сакаме, Господе Исусе Христе.
Amin. Da napravite ništo, so me ne možete, da napravite se, ne živeš samo, od jaden je lep, tuku ocekoj zbor, od ustata na Boga, so tebe, možam se, Isuse, Hristose, so tebe, možam se, Isuse, Hristose. Blaženi ste vi je, koga će ve sramat, progonuvat lažno zaradi mene. Ako nekoj te udri, podesni od obraz, zavrti mu se, Isuse, Hristose, so tebe, možam se, Isuse, Hristose, bez mene ne možete da napravite ništo, so me ne možete da napravite se, ne živeš samo, od jadenje lep, tuku ocekoj zbor od ustata na Boga, so tebe, možam se, Isuse, Hristose,